meso me tu ADH, ne je dobro da se odivo revizija. I to, ako gledam kako neka nivna globalna politika, zato što revizija za privatizaciju nema ni vojena bivša komunistička država. I niven pogled na međunarodna politika, koja bi bila pa Makedonija da pravi revizije. Ne? A, da li već isto tako svesan neka toga ki bi donese novu negativni politički poen? Pa jasno, sigurno. Вториот момент, тоа беше моментот кога некои луѓе од нашата влада беа и задолжени да направат ревизија на приватизација, после известно време, практично гледам, не донесува никакви посебни резултати, не затоа што ги немало, туку најверојатно мислам дека... Но некои интереси... Не знам, не знам што е во што е приказната, меѓутоа, тие луѓе кои беа задолжени за одредени приватизации, Не ги направиат. Дали се точни гласините, господин Георгиевски, дека вие сте искористали тој момент кога веќе сте се пишманили од ревизија, дека сте искористали тој момент кога веќе сте си рекле себе се, окей, нема ревизија, дај барем да ги уценам, богатите... Само да се докажам тоа како гласина, морам да ви го постам, наставно, сакам да го расчистиме тоа. Дали имаше такви моменти кај што вие телефонски им сјавевте на поголемите газди во Македонија, им рековте, утре донесете ми пола милион, милион, ако не сакаш да ти ја земам фирмата? Значи, вака, јас многу често се шегувам, а некојаш луѓето не ги разбираат шегите, па го сваќаат сериозно. Имаше една шега на таа сметка во едни рани интервју, таму произлезе тоа. Значи, најотговорно ви тврдам, ниеден од тие газди на македонските фирми не е ниту оценуван, ниту рекетиран, а јас еве отворено ќе го поставам прашањето. Ако има некој таков кој е рекетиран од Георгиевски, слободно нека дојде, нека каже кај вас дека тоа му е правено. За приватизацијата или за било што. Јас слушав гласини за некои пониски структури, од МВР или не знам што, дека правеле некои такви комбинаци. Не толку за министри, колку за пониски службеници. Едно време мислам да го проверувам тоа, меѓутоа... Прецелна случка што кажа Зоки Божиновски во една емисија, кога кажа дека со Шутурков имало нека много интересна сцена, како од холивудски филм, каде што би било оставено пиштол во... Не знам тоа кој го правил. Шутурков имаше, не знам, Македонија Табак, јас не знам што работела, меѓутоа, очигледно Македонија Табак работела за сите, само не за Македонија. Ние кога дојдовме, имаше негде 150 милиони долари побарување. Пазете, Македонија Табак е во ситуација да не може да ги плати тутунарите во Македонија. И ти барат од вас пари. Не тоа. Тие што бараа, бараа нови пари. Меѓутоа, кои изегнаа сметките, Македонија Табак имаше побарување над 150 милиони долари на фирми од Србија, Босна и Црна Гора. Значи, Македонија Табак беше практично очигледно фирма на Југославија, не на Македонија. Е, сега ќе ви кажеме на ситуација. Дали точно дека Сержан Керин ви организирал седба со Станко Суботич во Белград на Сплав? Не на Сплав, тоа беше во еден кафич. Зошто така? Зошто дојде таа седба? За да цигари се назад во Македонија. Ама тоа е малку подосно од Македонија. Тоа е независна приказна од Македонија Табак. Може да ја обясните? Па, знаете, меѓу другите етикети кои имаше нашата влада, беше дека во наше време сте шверцувало цигари. Јас апсолутно ви гарантирам, до 98 година во Македонија се шверцува и цигари, и оружје, и шекер, и кафе, и нафта, и не знам што, и зетин и се. Од 98 година, како систем, тоа беше прекинато. Дали индивидуалци ваму таму поминувале, јас не знам. Најдобар доказ е сега кога ги имате вие судските прогони на Суботич во Србија, и мене ми е многу, многу жал што ни еден медиум со тоа не се занимава со Македонија, ама имаме српски медиуми кои можеме да ги читаме, таму е јасно. Сите судски процеси за шверц на цигари против Станко Суботич се до 98 година. Ни еден случај нема после 98 година. Што понатаму... Што се разговараше на таа средба? Токму тоа беше да... Да дозволите? Да дозволам да се продолжи таа политика. И? Годбив јас тоа. А зашто тоа што сакавте да се видите што не сте годбили веднаш? Зашто се отишле лично на моето? Па не сакав да се видам, тоа беше случајно. Ние бевме во кафич, тука имаше еден куп луѓе од кабинетот на Џинџиџ во тоа време и едноставно доаѓа човекот седнува. Зошто годбивте? Затоа што сметав дека тоа не треба на Македонија.
Имавме една друга политика. Имавме една друга политика која им сметаше тогаш нови поголемите компании. Имавме една политика на заштита на македонските фирми. Значи, тука може би имаше некој интервенционизам на владата, каде што ние ги штитавме Прилипскиот комбинат, Скопскиот и Кумановскиот. И вие, кои ги погледнете производствата на тие три комбинати македонски, ќе видите дека во период 98-2002 година тие имат направено абсолютни рекорди на производство на цигари на македонската индустрија. Е, тоа го штитевме и на некој тоа им пречеше, затоа и да тие етикети и приказни. Продажбата на окута. Рековте дека вие сте спасили економски, бидејќи тоа била многу тешка ситуација. Дали причината поради која што окута беше во тешка економска ситуација, бидејќи таа играше политика на социјална политика со ниска цена на нафтата? Па со продажбата на грците, ние тоа веќе ги изгубивме како можност и веќе грците инкасираа големи количини на пари и пред се взимајќи го косовскиот пазар. Дали тука малку грешивте стратешки, дали не требаше тоа да го направите, ки заштетивте на Македонија и на македонските граѓани многу пари? Значи, вака сега. Ситуацијата со окта е вака. Значи, ние кога зборуваме за окта, забораваме дека окта еднаш беше приватизирана уште, не знам, со Анте Марковиќ или со нери политиката на сада само од прво време. И која купи тогаш? Значи, тогаш мислам дека беше приватизирана од работниците. Добро. Значи, таква приватизирана, и од менеджерскиот, предпоставувам, не знам сега точно, не навлегувам, таква приватизирана окта, значи, доаѓа пред Бранкурт. Која година? Значи, 98 година која доаѓаме, значи, окта е приватизирана, еднаш санирана со пари од буџетот и повтор пат доаѓа на банкрот. Кога доаѓаме со тој список што ви го кажав, ние доаѓаме во ноември, не знам, декември, до јуни треба да го решиме проблемот на окта. Поради да ја затвориме, политиката да ја затвориме или да ја продадеме. Пазете, окта предходно е продавана. Значи, не ја продаваме ни прави, значи, не мало купувачи. Доаѓаме ние, ја минуваме новата политика со греците, грчката државна компанија, значи, не ја купува од Грција приватник, туку ја купува државна компанија, е заинтересирана. И го почнуваме тој договор што го правиме. Она што е интересно за ОКТА е следново. ОКТА, исто за неја толку многу приказни се раскажа, што денеска и новинарите, и економистите, па и граѓаните, кога слушаат, ОКТА е најдобрата фирма во Македонија. ОКТА е единствената во првите 500 фирми на југоисточна Европа. Како ОКТА да не сакаат да доживеат дека своја, како македонска фирма? Јас го поставувам прашањето. ОКТА е 5 или 6 години веќе без монопол во Македонија. Зошто ОКТА сега работи толку успешно? ОКТА сега работи подобро со југословенските пазари, отколку Македонија кога беше внатре во Југославија. Значи се работи за добар менеджмент, за добар менеджерска екипа. Јас не знам што менеджерската екипа на ОКТА. А дали се пак договорот беше во Јужна Србија или не знам каде? Дали беше онаа клаузула за откуп на толку и толку тони? Да. Мислам дека беше 500.000 тони мазу. Дали беше тоа штетна чета за Македонија? Гледайте, договорот го правеа многу експерти. Најверојатно некои клаузули се повеќе штетни, некои се помалку штетни. Меѓутоа, вие кога правите еден таков стратешки договор, вие правите некакви остапки. Вие пред малку го спомнавте Johnson Control и Johnson Meti. До ден денеска ние не знаеме се какви бенефиции владата им има дадено на тие две фирми, и јас мислам дека какви да се тие бенефиции е добро, затоа што се добри за имиджот на Македонија и учествуваат во стварањето на новиот производ на Македонија. Е сега, ќе ја подсетам, е сада сама, потоа ја продаде не е сама туку. И со ЕСМ има многу такви клаузули, чудни. Меѓутоа, во Неготино, термоелектраната, таму имаше ставка. Во времето кога нема да работи ТЕЦ, во месеците, не знам колку пари треба да ја плаќа Македонија на новите собственици. После се раскира тој договор кога дојде да помане. Значи, ќе подсетам на УДИ, кога поставуваше барања за да дојде Македонија екстра. Вие, ако сакате некојаш да решите некои проблеми, вие правите одедени остапки. И тие остапки се дел од таа политика. Народ, дека УДИ не успело, бидејќи не може да се договорат за провизијата. Не знам зашто е. Не знам зашто е. Ми тоа сметам дека
Тоа беше многу млада Македонија тогаш и ќе беше тоа голем имиџ за Македонија кога се направи. Беше улогата господине Георгиевски на Маноли во продажбата на Макот. Маноли беше преведувач. Маноли беше преведувач. После они си го земаа кај нив во не знам таму нешто портпаролови, не знам што го земаа во во Окта, меѓутоа. Ајде да ги речистиме оние гласови што се зборат во јавноста дека вие сте земале